Ова се Дарко и Јана. Студираат на ист факултет. Дарко и Јана си се допаѓаат. Се договараа да се најдат пред факултетот и заедно да одат на предавање. Двајцата се обидуваат да изгледаат што подобро за средбата. Мислат дека подобро изгледаат без очила. Дарко и Јана се чекаат пред факултет и се чекаат, и се чекаат, но вие не чекајте. Корекција на видот со Екзајмер Ласер Технологија. Европска очна болница, Скопје.